носене седумосостаници 9, ќе ви ги поделяме, ќе си разговарате и вие после да осветите какво е тоа. Къде ве се направите телефон, ало, шо правите, како сте, да цел тоа да направите со разговор преку радиостаници. Бидејќи сега немате услови да разговарате преку интернет. Врската помеѓу радиоматерството и елементарните непогоди во радиоматерскиот свет се вика радио мрежа за опасности. Радио излегуваме со нашите радиостаници, ги екипираме нашите екипи и радиоматерите не го штедат знаењето или времето, туку тие излегуваат на терен и во секое време од лице место јавуваат за незгодите или несреќите кои што се затегнати луѓето на одредена ситуација. Еве да ви кажам еден пример како функционира ова радиомрежа. Примерот со земјотресот во 63-та година во Скопје. Значи, не треба да бидеме досадни.